Гласањето и правата на избирачите денес беа тема на трибина во Кочани со наслов „Твој избор, твој глас“. Истата е иницирана од Амбасадата на Италија во Македонија, а е со цел информирање на Кочанци за нивните гласачки права. Of the international community that Би сакале да помогнеме земјата да излезе од долгата криза, политичка криза која што има. Да ја пренесеме пораката до народот и до општината, да работат заедно со нас и со општината меѓусебна соработка да има, да се знаат кои се правата на гласачите и да гласаат слободно. Your right to vote in a free way. Во склоп на денешниот настан беше изработена и брошура со избирачките права, преведена на македонски, турски и ромски јазик. Денешната посета на амбасадорот, градоначалникот Димитровски пак ја искористи и за разговор околу можната соработка меѓу двете земји. Претставување на општината и можностите за соработка на општина Кочани со Република Италија, посебно во она со што располага општината Кочани, тоа е оризот, тоа се геотермалните води и тоа се туристичкиот капацитет Пониква. Добив убедување од неговата екселенција дека ќе се заложи да во секторот и на оризот и посебно во секторот на туризмот да ни помогне да оствариме контакти. До сега општина Кочани има воспоставено соработка со повеќе европски градови, главно во Унгарија и Турција.